Значи, ние почнавме да се организираме некаде пред околу 5 години овде во Едмонтон. Ние дојдовме во Едмонтон со сопругата пред 6 години и заедно почнавме да комуницираме со луѓето, да видиме колку сме тука, дали има, постои енергија за да се нешто дружиме, дали да се формира некое здружение со текот на времето и така. Дојдов како турист, ми се бендиса тука, ми се бендиса народот, ми се бендисаа луѓето, провинцијата и решив да останам. И беше толку многу ладно, смрзнувачка, и јас, мажот ми беше на пат, така да претходно ви кажав да немам ни млеко, ни за дете, ни леб, ништо немам. И еден ден му звонам на мажот ми и му викам: „Јас морам да одам да испазарам, да купам нешто од продавница, немам ништо за јадење.“ И он ми рече: „Надвор е минус 40, ако не можеш да излеваш.“ И јас му викам на него: „Јас морам нешто да си купам, мене ми се јаде.“ Океј, тоа беше најголем шок кога дојдовме во Едмонтон. Сите кажуваа дека е овде многу ладно. Многу голем дел од мојот живот беше тука во Едмонтон и мислам дека повеќе се осеќам дома овде од каде никаде друго, дека имам живеено тука повеќе од 10 години веќе и не знам за после од мојот живот, ќе видиме како ќе се тече и како ќе се менува, ама дефинитивно јас тука мислам дека сум повеќе дома од никаде друго.